Почитувани гледачи, се враќаме назад во третиот блок отворено студио 1 со нас во овој термин се градоначалникот на општина Гази Баба Борис Георгиевски и националниот директор на СОС Детско село Македонија Јулијана Гапо. Добар ден, добро дојдовте во отворено студио 1. Добар ден. Разговараме на тема социјална инклузија и економско заекнување на млади и млади родители во социјален ризик. Проект кој што го спроведувате вие како Општина Гази Баба и СОС Детско село. Ајде најнапред да го почнеме разговорот со тоа што представува проект. Значи, ова е успешен проект кој што веќе вчера го обзнаменивме како завршеток на тригодишната успешна соработка помеѓу Општина Гази Баба и СОС Детското село. Може да служи како добар пример кој што можат и други да го користат. Од исклучителна важност е да потенцирам дека имавме повеќе подпроекти кои што ги изработувавме во изминатите 3 години. Најбитната работа е дека имавме разбирање и разработена идеја предходно, каде што целна група ни беше на младите луѓе, ни излезе во пресред собствената идеја и бизнес планот да го остварат во нашата општина. Посебно на младите луѓе кои што немаат свои стекнати искуства, вештини и знаење, како и луѓе кои што би сакале да се преквалификуваат. Затоа таа причина имавме повеќе подпроекти кои што ќе ги објасниме, препоставувам, во целата наша емисија. И со исклучителна важност би кажал дека, освен обуката, до обуката, грандовите кои што ги обезбеди Општината Гази Баба во износ од 1000 евра за преку 40 млади талентирани бизнес луѓе кои што си го најдоа својот бизнес план во Општината Гази Баба. Секако е и програмата за општо корисна работа, детското катче, младинскиот центар за доедукација, преквалификацијата на кадри. Така да, навистина, имаме успешен дел на реализиран проект кој што представува можност и понатаму тој истиот да се шири. Господја Гапо, како всушност се одбираат оние лица кои што минуваат низ овој проект и што всушност е интегрирано во проектот? Проектот социјална инклузија на млади за и нивно економско заекнување всушност значеше работа со млади кои што се во социјални ризици, а тоа значи деца без родители, односно млади над 18 години кои што на пример напуштиле грижа, самохрани мајки, млади родители кои што исто така се во одредени ризици. Значи, тоа беше целната група со која што работевме за време на проектот. Како пристапивме до неа? Тоа не беше баш лесно на почетокот. За да можеме всушност да ја дадеме информацијата на каков се начин може да им помогне овој проект, меѓутоа во поддршка и со општината, и со Агенцијата за вработување, како и другите партнери од Гази Баба, успеавме да ги презентираме можностите на проектот, за да младите дојдат и во повеќе наврати преку работилници да се информираат на каков начин ние всушност можеме да им помогнеме. А зошто почнавме со овој проект? Ние како организација и со Детско село, нели години наназад, работиме со деца пред родители. Во 2002-та, кога го отворивме СОС Детското село, тогаш имаше, да речеме, бројка на деца уште мали, помали деца и така натаму. Меѓутоа, тие како растеа, имаше потреба после да имаме младинска програма, која што ќе ги подржи во осамостувањето. Меѓутоа, после и кога почнаа да излегуваат, исто така сватифме дека системот не им дава доволно подршка. И направивме една програма за подршка на млади, за деца без родители, над 18. И преку всушност тоа искуство и тие потреби кои што се покажаа на терен, додовме до сознание дека во денешно време младите не така едноставно влегуваат на пазарот на труд, иако нели правото на работа е едно од основните човекови права, а правото на инклузија исто така и на вработување е едно од високо на агендата на Обединети нации и ставено како една од осмата цел во целите за одржлив развој од 2015 до 2030, и тоа е еден сега тренд кој што сите земји го поддржуваат.
Она што сакав да го кажам е дека младите, посебно кои што се социјално исклучени, тие немаат соодветен пристап до информации кои што може да им помогнат на пазарот на труд, а исто така денешните млади сосема на поинаков начин го доживуваат вработувањето, имаат други очекувања. Посебно маргинализираните групи и ранливите групи немаат ни доволно самодоверба, можеби немаат соодветно образование, не знаат каде да се обратат и така да има многу комплексни причини зошто тие подолго време остануваат маргинализирани или не можат да се вклучат на пазарот на трудот, а не знаат како нели како да си помогнат сами на себе. Еве, аз повторно би се обратила на вас, госпоја Гапо, во однос на споменавте дека пред се работите со лица кои што се без родители, социјална ли загрозани случаи, колку, дали може би имате некоја статистика, бројка, колку се лица учествувале во овој проект? Во овој проект вкупно поддржавме 335 млади луѓе. А како една поопширна опфатна бројка, рековме дека преку проектот скоро до 2000 луѓе кои што добија одредени сервиси или пак на некој начин беа имаа влијание од страна на проектот, значи нивните семејства, деца, директно, индиректно и така натаму. Така да бројката доста амбициозна и голема и на почетокот нас ни се чинеше дури неостварлива. Меѓутоа, моделот кој што го одбравме, мислам дека беше успешен, бидејќи беше еден, како да кажам, со еден сеопватен пристап, со повеќе партнерства, значи повеќе чинители, бидејќи сам на вистина не можеш, нели, немаме доволно ресурси како организација, нити ние, нити пак било кој друг, дури мислам ни агенцијата за вработување на државата дека доколку настапува сама без поддршка и на бизнис заедницата или на било кој друг, не би можела да ги има посекуваните резултати. Така да тој сеопфатен пристап беше многу значен, но исто така и тоа што учевме за време на проектот. Значи, ние почнавме, видовме прво дека тешко стигнуваме до корисници, немаат доверба во системот, не сака да дојдат да ги доближите до вас еве да стекнат поголема самодоверба. Па најмногу од се освен центрите за социјална работа, центарот оделението од општина Гази Баба, другите невладини кои ни помогнаа, значи најмногу помага она како се вика mouth to mouth, значи искуствено еден на друг, кога еден ќе дојде, ќе има позитивно искуство, тогаш веќе и другите се охрабруваат. И така да првата година ни беше доста тешка. А потоа некако се охрабрија и другите, си носеа пријатели, кумши и така натаму и така да многу брзо се расчу за услугите кои што може да ги добијат во центарот. Во вашата брошура стои дека 335 млади се корисници на услугите за интеграција на пазарот на труд и дека 130 од нив се вработени. Градоначалник, прашањето ми е до вас, дали генерално се вработени сите на територијата на општина Гази Баба или пак на територија на град Скопје? Ова е прашање кое што заслужува внимание, али предходно за да може да биде подобро сватено од она што директорката го објасни. Повеќе фактори беа клучни за да стигнеме и до бројката и до реализацијата на самиот проект. За да се возможи целата ова убава приказка да се заврши, требаше да се обезбеди просторија кој што беше комплетно опремена во детската градинка 25 мај. Па внатре ресурсниот центар, катче за деца со детско катче, младенско катче, информациите кои што одеа ова еден на друг, информациите кои што ги добивавме од работните организации, две третини од македонското стопанство се наоѓа на територија на општина Гази Баба. И од таму црпевме собствени информации за потребата на кадри и соработка, меморандум и одличен бизнис сектор би рекол имаме кој што функционира во општина Гази Баба како дополнителни информации кои што ни служеа за потребите, за нивните барања, за излегување во пресред, секако и агенцијата за вработување кои што се со своите податоци за да можат да излезат и на терен, а исто време и со нашата практична би рекол и едноставна работа за да се пренесе од еден на друг и да покажеме позитивен пример, посебно на категориите од овие што представуваат социјален ризик. Бројката 30-35 е само она бројка која што е директно
е може би 80% и повеќе е на територија на општина Газибаба како реализирана обврска, што значи дека во некаде од 20% се и на другите територии на градот, да, на другите општини. Ама ако го имате, ако имате број дека преку 2000 луѓе индиректно и нивните фамилии дознали или знаат и дека ќе треба навистина да пренесат и во иднина на што го планираме да го работиме, тоа е импозантна бројка за почеток. Секако дека и на господи Гапо рече дека уште на почетокот секој се плаши дали ќе стигнеме до еден ваков резултат. Стигнате, сакаме да го храбриме младите луѓе дека и понатаму општина Газибаба заедно со ресурсниот центар ќе продолжи да работи. Посебно да ги храбриме младите луѓе кои што имаат креативни идеи. Дека ова година ќе доделиме преку 10 гранта, преку 1000 евра за млади креативни идеи кои што ќе треба да реализира собствените бизнес идеи и што ќе бидат реализирани на територија на општина Газибаба. Колку досега што... добиле грантови? Преку 40 досега млади луѓе добиле грант. Бизнес планот им е остварен и реализиран. Тоа е голема гордост и голема убава работа кога ќе видите млади луѓе кои што претходно не можеле да се снајдат во еден лаверинт за само вработување или за реализирање на собствената идеја и веднаш веќе тие се искуствени добри работодавачи, брекол, имаат собствен бизнес, го остварили својот план и затоа е нашиот мотив и тоа да го правиме во наредната година. Може би се скромни 10 наши понуди, али е добар почетокот и брекол уште е подобра идејата за да можеме да ги закружиме ваквите процеси заедно со ресурсниот центар, со бизнис заедницата, со агенцијата за вработување и другите невладени организации и чинители, би рекол јас, дури веќе и средните училишта специализирани за ваквите потреби на стручни кадри, затоа што последните истражувања во општина Газибаба веќе недостасуваат преку 400 нивоа имаме за овој месец. Луѓе кои што ќе треба да им се најде вработување од машинските струки, од електроструките и така натаму. Секако тука дека да. И социјалните категории. Ова е друг проект кој што вие како општина го имате со средните училишта на територија на општина Газибаба. Тоа е дополнително, али ова да. Е успешен дел кој што само ќе го надоградиме, иначе ресурсниот центар и понатаму ќе се го преземеме како наша добра идеја заедно со ресурсниот центар и е со детското село, а затоа што таму и детското каче и младите кои што ги разминуваат своите идеи, стекнуваат нови знаења, се дружат, ќе прерасне во нешто од поголемо значење. Ви прашав да дали само во општина Газибаба и градот и пошироко би требало да ги вклучиме и другите општини да можат овој бенефит и добрите резултати и пракси кои што ги имаме да можат и они да се вклучат и да ги искористат. Апсолутно. Дали сте имале комуникација со другите општини па и со градот Скопје да влезат во овој проект? Па имаме направено комуникација со неколку градоначалници, со градоначалникот од Бутал, со градоначалникот од Карпош и од Шутово Ризари. Тие двајца мислам дека го имаат посетено ресурсниот центар, се имаат заинтересирано за идејата. Така да сега колку тоа понатаму ќе се развива и во кој правец ќе оди ќе видиме, ние ќе бидеме во контакт и ги мотивираме. Како што кажа градоначалникот, до крајот на 2019 имаме обезбедено средства за да може да функционира центарот, за да може и понатаму да дава поддршка. А потоа во каков обем и со каков опфат од 2020 ќе видиме со градоначалникот, може би други партнери кои што ќе помогнат, а важно е да се знае дека и за овој центар финансиска поддршка даде Германското министерство за економски развој и инвестиција за обнова на целиот објект во рамките на кои што нели почнавме да работиме, па како што кажав со искуството видовме дека самохраните мајки и младите родители имаат проблем со децата. Значи тие не можат да одат да бараат работа, не можат да одат на интервју, не можат да одат на обука на преквалификација во градинките, нема место. Или не можат да си платат, а и знаеме сите дека нема места по градинките, нели? И така одлучивме за идејата со детското катче, за да имаат каде да дојдат, да ги остават децата, да седат на обука паралелно. Па после се роди идејата за клубот на млади, што ја спомена градоначалникот, дека и на младите имаа потреба каде да доаѓаат за одредени теми, да можат да пристапат до интернет ако имаат потреба, да разменат информации, па многу мотивацијски говорници доаѓа во целиот изминат период, млади луѓе, да ги мотивираат исто така
лица кои што предходно може би биле во одредени ризици, а сега денеска веќе нели се посамостени, за да им кажат со собствен пример дека може ако си упорен и така натаму да успееш, така да сите тие дополнителни, како да кажам, мерки за поддршка беа многу важни за нив. А би го споменала и методологијата за работа. Како што кажав на почеток, мислам дека еден уникатен модел кој што стварно дава резултати, тоа е прво менторска поддршка и индивидуален пристап. Значи, со секој млад човек прво се правеше проценка на неговите компетенции, мотивацијата во моментот, образование и план да се види што може да се помогне, значи во кои сегменти, каде треба да тој да работи, дали треба да оди на дополнителни обуки, ако му треба дори психолошка поддршка во делот на мотивација и така натаму. Прво тој дел се обработуваше, потоа се одлучува дали тој ќе оди во компонента вработување или само вработување, значи дали ќе се бара грант да отвори собствен бизнис или ќе се оди на вработување. Како се одлучува, за вработување или за само вработување? Па тоа е заедничка проценка помеѓу менторот и младиот човек. Значи тој може би ако веќе претходно имал одредени идеи, се проценува дали се реални, бидејќи имавме ние бизнис советник кој што им помагаше да направат бизнис планови на сите оние кои што веќе има некои идеи да се направи проценка колку средства се потребни, некој дома може веќе има некои простори кои што може да се адаптираат, некои нешто работел предходно, па тоа пропаднало, па сега дали може да се обнови. Така да проценка се правеше врз основа нели на аргументи и информации кои што беа достапни, како се развиваше самодовербата на младите. Некои, например, дошле со идеја за вработување, а после тоа низ процесот одлучиле дека па јас можам и повеќе. Значи, не поминати низ многу обуки работовници, после една година, значи, едноставно стануваат свесни за собствените капацитети и дека можат и повеќе од тоа. И на крајот, мечувањето и со бизнес заедницата, како што спомена и градоначалникот, ние подпишавме над, исто така, околу 30-40 меморандуми со многу компании кои што нели имаат потреба за одредени кадри, за да ние исто така ги пренасочуваме онаму каде што нели има потреба на пазарот на труд. И тоа, сето тоа, така некако доведе до тоа да 130 од нив се вработат, 56 отворат собствени свои бизнеси, а на другите, значи, ние проценуваме дека им е зголемена вработливоста. Значи, од моментот кога дошле, сега имаат или преквалификација, знаат компјутери, знаат јазици, имаат подобри комуникацијски вештини, знаат како да се однесуваат на интервју, значи, имаат поголеми шанси. Тоа здобиено преку обуките. Да. Стегнувањето на вештините и образованието, индивидуална работа и проценка на тимот кој што стручно го води од почетокот, непријавањето до крајот на одлуката, повторно на поединецот и тимот кој што го води. Како ментори, како стручен тим, навистина ова е идеална шанса да се покажеме и како држава, дека навистина можеме да направиме успешни проекти. И ово што го споменавме дека не завршуваме тука со 2019 година, значи планираме, затоа што странски донации и малиот дел на можности на општината ќе мора да ја прошириме и на пошироки размери, каде што ќе вклучиме и бизнис заедницата. Секако заради убавите нешто кои што сме ги направиле во изминатите 3 години, ни дава за право да побараме и поширок круг на партнери кои што овој ресурсен центар ќе може на социјалните категории и ранливи групи да им помогнеме. Секако и на младите, тие кои што имаат и проблеми, имаат и добра волја, немаат информации, сакаат да работат тука, не пребираат и така натаму, затоа што екзистенцијата е најбитна работа. Втората работа е целта да ни останат во Република Македонија тука, друго да го развиеме нашето стопанство тука, каде што живеат и работат. Секако треба да отделиме дел од она што представуваат и финансиска импликација и средства. Секако тука ќе имаме и дополнителни работи и идеи кои што нормално како оди времето, секој пат заради потребата на барањето и од бизнес заедницата и од младите луѓе, ќе ги применуваме, да речам. Да, и општините поинтензивно треба да се вклучат во вакви проекти, секако, а не да чекат од централната власт и од агенцијата за вработување да им бара работа на, така е, како локална, на луѓе. Како локална треба самоуправа, локалната самоуправа повеќе да се ангажира по однос на ова прашање. Како локална самоуправа и како луѓе кои што работиме, ќе треба повеќе ангажман токму во овој правец да направиме
И за вработување, секако, иницијативата е најголем дел, успех по целата ова работа и тимот кој што треба да се направи. После тоа следуваат ресурсите и, и навистина, луѓето кои што ќе треба да ја прифатат. Секој почеток е тежок, ама резултатите на крајот кога ќе се осврнеме за изминатите 3 години, можеме со убава мисла и со уште подобра идеја да видиме во едината кои работи може да ги оствариме. И затоа и ги охрабруваме и младите луѓе, и другите општини тоа да го прифатат, и бизнис партнерите кои што ги имаме, не само во општина Газево и пошироко во градот Скопје, им стоиме на располагање затоа што овој навистина добар проект кој што можеме заеднички да го имплементираме. Со еден збор. Значи, повеќе чинители ќе треба и ние да докажеме дека сме обштествено одговорни за тие млади луѓе да си го најдат своето парче леп во градот Скопје. Апсолутно. Така, јас повторно би го патила следното прашање кон вас, а тоа се однесува во однос на оние луѓе кои што согласно со овој проект успеле да отворат свој бизнис. Од какви се области произлегле тие бизниси? Значи, од бизнес идеја, подосна и во реализација. Значи, како што рече директорката, најчесто тоа е индивидуален пристап, дали ќе биде работодавач да оствои своја фирма, помал дел е тоа, или најчесто со стекнати вештини за некој занает кој што го имал предходно, али не доволно, само површински, со стекнатите вештини со тимот кој што во ресурсен центар му дали за право во изминатата година дена да стекне знаење, самоувереност, да отвори собствен мал бизнес во своите простори, или евентуално во услужните дејности и навистина од различните спектри на занимање. Значи од корејачи, сообраќајци, овој дводот на поправка на автомобили, имаме од кожарска струка. Многу интересни кожарски. Имаме и од стари занаети кои што значи сепак за нечистото на некој начин почнува повторно да оживува со помош. Токму така, вештините се најбитна работа на секој поединец и секој индивидуа во делот на самиот проект е посебно гледано од менеджерскиот тим кој што треба да го води и да ги истекне најдобрите работи. Так. И во делот на старите занаети и вештините кои што ги стекнал, кои што може да ги продлабочи понатаму. И затоа ние сме застанали за тие млади луѓе, затоа што сме проценили заедно со луѓето кои што го воде овој проект, нормално и тимот во општината, каде што треба брз основа на разработениот бизнес план да видиме дека навистина и старите занаети и малите работи кои што веќе се може би заморали и маргализирани, некој може успешно да ги реализира и тоа навистина да се заработува. Колку има интерес кај младите еве да се насочат токму кон некој од старите занаети? Ова е добро прашање во делот на нашата општина, би рекол и поширока заедница, затоа што се е помал бројот на младите луѓе кои што би сакале да работат стари занаети или да го искористат искуството на постарите кои што веќе го работат овој дел. Заедничката комора на градот Скопје работи веќе на овој дел. Али прашањето, повторно ќе кажам, бидејќи општина Газево е навистина индустријска, има поголем дел и на капацитети и од старите занаети да можеме да ги примениме, да ги охрабриме младите луѓе, да ги мотивираме, да тие се обноват. Зашто се подзаборавени или веќе во изумирање. Кожарските занаети, металострогарските занаети, може да замислите дека во моментот може би еден заварувач е потребен и текако на пазарот на труд, зашто ги нема. Имаме и како големи фирми, баш на наша територија, во моментот се преку 50 кои што се слободни работни места за заварувачи. Кои што се од металската струка. За електроска, за браварите, за останатиот дел кои што исто се заборавени струки. И во дадена ситуација, подобра плата, взимат од било кој административен работник и се мотивирани од фирмите. За да почне завршувањето на обуката, веднаш работното место ви е обезбедено. Да. Значи тоа треба навистина да биде добар пример за да ги охрабриме младите луѓе да се вратат. Не мора сите да завршат факултети и да ги мотивираме со нашето изминато време дека треба сите да бидат високо образовани и дека треба во некоја државна институција да најдат работно место зашто и старите занати се добро платени и овие професии кои што ги спомнавме од сите калибри исто така се профитабилни и успешни во собствените компании. Околу обуките интересот е поголем од страна на машката или женската популација. Кој повеќе се пријавува? Па, мислам дека тука ние се обидовме да имаме една избалансирана вклученост, значи на мажи и на жени, а исто така пак посебно внимание
обренавме на тоа да имаме вклучени роми, бидејќи па тие се уште потешка категорија за активирање на пазарот на трудот. Така да во тој дел мислам дека пак беше на ниво на потреба и на проценка околу вклученоста во обуките. Во зависност од каков тип на обука, како што споменавме сега, има многу голема потреба околу вакви, например, за најети професии. Значи, за варувач, електричар, водоинсталатер, механичар и така натаму. Претежно машки работи. Меѓутоа, исто така... се охрабрува, жените или мажите? Да, не, не. За жените секако има козметичарски обуки, за фризер, фризерски, за ногти, козметика, значи има и женски да, преквалификации, значи, кои што може да ги добијат. Потоа, нели дополнителните курсеви за меки вештини, комуникација. А колку ментори учествуваат во целиот овој процес? Па, тројца професионални советници за кариерен развој, двајца бизнис советници околу изработка на бизнис концепт или така натаму. Пракса предпоставувам дека имаат во текот на целиот овој проект, кои што се имплементирани во проектот. Мислите на, на поддржувачите или освен теорија и пракса на корисниците, да, менторите во дадена ситуација, да, токму така, менторите се тие кои што праксата не биле директно во фирмите, него исклучиво теоретски ги стекнале вештините, меки вештини представува збор за работи кои што ги има во ресурсниот центар. Обучувачите и сите овие кои што се грижат од почеток до крај, тоа го прави на теоретски дел и начин, а ги спроведува во дадените фирми отпосле кои ќе го прават интересот. Ако во моментот, пример, кажуваме за некој дали тоа ќе работи на линија за пакување, нормално ќе го пратиме да... Кога е веќе определено, да, определен кон, за таа та работа. Да. Значи има и практичен дел кој што тоа исто го прави за фирмите кои што ги вклучивме отпосле во делот на она што представува практична работа. И тоа е многу битна работа. Дуелното образование предизвоја и успешна таа работа, повторно, во Општина Газиба, во неколку средни училишта и во ресурсниот центар, каде што учениците кои што освен теоретскиот дел, практичниот дел го имаме во работна организација, каде што ќе биде едно работно место. Едноставно да го видат своето работно место, да ги видат своите вештини кои што располагаат, процеси на, работа и така натаму. Колку време трае тој практичен дел или зависи во однос на тоа во кој правец, која струка ќе се насочи? Нормално дека се зависи од поединецот, ќе повторам и од тоа што отприлика одбрал. Пошто рековме дека имаме и луѓе кои што се занимаваат со реализација на бизнес идеја, таму треба веќе само доверба, му треба големи вештини во делот на познавањето на јазикот, таму ќе немате голем дел на потреба во делот на она што представува пракса, али затоа за оние кои што одлучиле таквите работи да ги прават, поминуваат нормално 2 до 3 месеца, пошто тоа се, ќе повторам, благи вештини, кои што предходно веќе ги имале, али чувството на да се вклучам во некој процес, чувството на самодоверба, чувството на работна дисциплина или на професионалност е сосема друго, што ќе го исцрпете токму на место кој што треба утре вие да застанете и да работите. И нормално пратени цело време со стручниот тим. Од делот на координација мора да има постојано. Имаме уште 2-3 минути од разговорот. На крајот би ве прашал кои се идните планови, до кога ќе оди овој проект. Па како што споменав претходно, до крајот на 2019 имаме план проектот да функционира со сите постоечки ресурси. Понатаму зависи од општината, од други партнери, ние мораме да покажеме и пред моменталните донатори дека нешто од овие услуги сега ќе бидат самоодржливи и дека ќе се најде нели начин во нашата држава да се проценат како корисни за да продолжат, за да можеме можеби повторно да се обратиме и до истиот донатор делумно да даде дополнителни средства. Од една страна, од друга страна сакам да истакнам од перспектива на невладина организација сега дека со одредени промени кои што се случуваат во државата како и очекување на промена на законот на социјалната заштита, што треба да донесе една социјална плурализација, се надеваме децентрализација, дека ние имаме големи очекувања од невладиниот сектор, таа децентрализација да им даде повеќе можност на општините да партнеруваат со други организации и партнери и да можат самостојно еве вака да адресираат проблеми во својата локална заедница, да не зависат од централната власт, побрзо да излегуваат во пресрет на потребите на граѓаните, а заедно да им дадеме поквалитетни услуги.
бидејќи невладиниот сектор, некои велат нели ги пополнува сивите зони на државата или таму кај што нема ресурси. Точно, делумно, меѓутоа и во една Норвешка, и во Холандија, и во сите развиени земјици функционира невладиниот сектор. И има зошто тоа е така, бидејќи тој ги подобрува услугите, ја зголемува конкуренцијата, ја дополнува палетата и заедно нели се прават многу подобри решенија и резултати за граѓаните. Ќе продолжи ли општина Газилова да го поддржи проектот? Токму така, нема да чекаме децентрализацијата на локалната власт во делот на социјалната заштита или било која компонента, ние ќе го поддржиме комплетно ресурсниот центар и како локална самоуправа и како одговор пред се локална самоуправа максимално и материјално ќе го прошириме кругот и на другите невладени организации кои што сакаат да партиципираат. Нормално тука ли се бизнис партнерите кои што исто така би сакале да партиципираат финансиски, зашто треба да покажеме дека имаме и зрелост, искуство и капацитет тоа да го направиме. И на крајот на криштата секој од донаторите кои што досега учествувал во изминатите 3 години ќе биде горд дека има кој проектот кој што е започнат и во наредните години тој да се спроведува. Газибе ќе биде вистински пример за тоа дека навистина со ЕСОС Детско село и ресурсен центар, оба убава проектна обврска кој што си ја реализиравме, ќе продолжиме и понатаму тоа да го правиме. И во делот на додолувањето на грандови за млади луѓе, во делот на подпрограмата за општокорисна работа, во делот на детското катче, во делот на сето ова што представува наша потреба да го продолжиме на младите луѓе од социјалните групи на ризик, како и од сите можни популации кои што гравитираат во општина Газибеба, градот Скопје и пошироко. Ви благодариме за гостувањето во отворено студиите. Благодарам. Благодарам. Време да се одјавиме. Време да се одјавиме. Со мене и со Антонио повторно ќе се дружите следниот вторник. Останете вие со програмата на 1 ТВ во продолжение следува возење со Вучиќ.